Поздрав почитувани гледачи на телевизија Тријамитуваме вести. Советот на општина Дебар пред одредено време, меѓу другото ја усвои програмата годишната програма за инвестиции во сферата на одржување, санација, реконструкција на патиштата во општината, а посебно и одредени улици. Со програмата оваа година се дава можност за бројни инвестиции во сферата на инфраструктурата. Совето на Обштина Девар на својата последна седница и усвои годишната програма за изградба, реконструкција, рехабилитација, и одржување и заштита на Обштинските патиште улици во Обштина Девар за 2019 година. Вкупната висина на приходи кои се предвидени за реализација на оваа активност изнесува 71 за прика 5 милиони денари. Во годишната програма, покрај другото, е предвидена и реконструкција на делот пато патот Блато Бањиште. За ова цел се предвидени 12 милиони денари Исто така со годишната програма за ова година е предвидена изградба на делот пато за селото Тишани и делот пато за селото Джепиште. За овие две активности се предвидени вкупно 12 милиони денари. Наведените активности добија приоритет во годишната програма за ова година. Што се однесува пак до изградбата и реконструкцијата на улици во Дебар, приоритет добија реконструкцијата на улицата 1. мај, зашто се предвидени 4,3 милиони денари и асфалтирањето на улицата Етерем Зенго, за што се предвидени 1.8 милиони денари. Покрај наведените улици приоритет во годишната програма доби и неколку други улици во градот посебно во населбата Венеци 1 и населбата Венец 2. Треба да се нагласи дека планираните приходи се од јавното предпријатие за државни патишта 5 милиони денари, од партиципации 25 милиони денари од агенција за рамномерен развој 34 милиони денари и планирани дотации во висина од 7.5 милиони денари. Треба да додадеме дека годишната програма од страна на советниците беше усвоена без забелешки. Стартуваше бањската туристичка сезона во Деварските бањи Цапа. Денеска фактички започна со работа, се она што значи комплекс, хотелски капацитети, бањи и така натаму, во локалитетот на бањите во бањиште. Бањската туристичка сезона во бањските локалитети во Дебар стартуваше денес. Управниот бор на Дебарските бани ЦАПа денеска го отвори банјској локалитет во селото Баниште. Според генералниот директор и инвеститор на Дебарските бани ЦАПа во изминатиот период, извршена е реконструкција на хотелските капацитети во Баниште. Тој изјави дека локалитето во Баниште и ова сезона очекува голем број на гости. Дел од хотелските капацитети се веќе резервирани. Инок и во зимскиот период работеше банјској локалитет во Косоврасти. Хотелот Термал беше препон со гости. Управата на Дебарските бањи Цапа ја ова година очекува зголемување на туристите од странство. Според Цапа, од година во година е во порас бројот на туристи од земјите на Европската унија. Кога сме кај Дебарските бањи Цапа, и ова година се очекува да се спроведе договорот кој е подписан со Министерството за труд и социјална политика за реализација на проектот бесплатна банска рекреација на пензионерите. И Инеко во Дебарските бањи Цапа секоја година во рамките на проектот кој е во интерес на пензионерите престојуваат пензионери претежно од регионот на Западна Македонија. Над 90 на со обновени документите за детски додаток за трето и четврто дете во Центарот за социјални работи во Девар. Овде информират дека се дава и целосна подршка во однос на асистенција при, допол... при подполнување на документите. Да проследиме информација. Во обнова на документите за добивање на детски додаток. Во Меѓуопштинскиот центар за социјални работи не информира дека денес над 93 на од барателите извршиле обнова на документацијата. Според раководител на секторот е Јубреджа, крајниот рок за обнова на документите за детски додаток за трето и четврто дете е 31 март. Според Реджа, бидејќи продолжува рокот за обнова на документи за детски додаток за трето и четврто дете, дополнително ќе биде соопштена бројката на новите баратели на детски додаток. По службата што ја раководи Ево Јуп информира дека вработените во службата даваат и асистенција за подполнување на соодветната документација, што се однесува до детскиот додаток за прво дете, има барање во континуитет. По просек, секој месец се добиваат од 10 до 20 барања за детски додаток за прво дете, објаснува раководителот на секторот ЕУ Реджа. Во Обштината Дебарно и од Обштините Центар Жупа и Мавро во се презедени сите активности за одбележување на празниците кои се пред нас. Во нашата држава утре и заутре се прославува 7. март, дено на албанскиот наставник и 8. март, дено на жената. Според информациите на образовните институции на локално ниво утре во Дебарските училишта, ќе биде посветен час за значењето на 7. март, дено на албанскиот наставник. Исто така се најавени програми посветени на овој ден. Во петок се прославува 8 март, меѓународниот ден на жената. По традиција овој ден се користи за организирани патувања на жените, но исто така во полпладнените часови се организираат и заеднички забави за понежниот пол. Речи се сите ресторани во Дебар, но и регионот се организирани и имаат обезбедено соодветна музика, зашто подобро прославување на 8 март. По повод 8 март туристичките агенции информираат дека утре кон Турција и Албанија заминуваат поголем број на жени. Почитувани гледачи беа тоа вестите од нашиот регион, сега информации од нашата земја. Македонска опера и балет е преименувана во национална опера и балет. Македонска пошта ќе биде национална пошта, а македонски шуми национални шуми. Новото име на македонската радиотелевизија е национална радиотелевизија, а на Македонија пат јавно предпријатие за одржување и заштита на магистралните и регионалните патишта. Музејот на ВМРО ќе се вика Музеј на македонската борба за самостојност. Исто останува називот на Македонскиот народен театар. Владата на вчерашната седница донесе одлука за промена на називите на 136 државни установи, согласно Преспанскиот договор. Министр за надворешни работи изјави дека новото име на Ману дополнително ќе, ќе биде утврдено. Во овој случај формалното име на пример на армијата би било Армија на Република Северна Македонија, бидејќи тоа сега уставно име на државата. Но на пример во случај со Македонскиот народен театар, Имаме етнички елемент и најверојатно ќе биде Македонски народен театар, изјави Никола Димитров, министр за надворешни работи. Семенуваат и досегашните кратенки на државните институции, МЕП Елем на БРМ. Во сите установи се додава новото уставно име, Република Северна Македонија. Ова важи за владата, министерствата, председател, собранието, судовите, обвинителството и сите државни институции. Министерот Димитров не прецизираше до кога треба да биде направена промената, рече дека тоа треба да се стучи во разумен рок или согласно во обичањите административни практики, што е во духа на договорот од Преспа. Законот со кој се регулира идниот статус на специјалното јавно обвинителство помина на владина седница. Сега за него треба да одлучува пратеници на собраниската седница, а судбината на ново обвинителство зависи од двотретинското мнозинство во законодавниот дом. Идниот статус на специјалното јавно обвинителство е содржан од предлогот законот за јавното обвинителство кој вчера беше усвоен на седницата на владата. Со некој меѓу другото се регулира статусот, автономијата и надлежните на специјалното јавно обвинителство. Клучната новина во предлог законот е што специјалното јавно обвинителство ќе добие надлежност да проложи да ги води и предметите што ги отвори по јуни 2017 година, кои беа спорени со началното мислење од Врховниот суд. Во овие истраги специјалното јавно обвинителство нема да може да ги користи бомбите како докази. Предметите на јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои преизлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите за кои се поднесени обвиненија до 30 јуни 2017 година, како и предмети кои се наоѓаат во фаза на судење, врз кои е воспоставена надлежност согласно член 11 од Законот за јавно обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од на незаконското следење на комуникациите, продолжува да ги застапува специјалното јавно обвинителство се наведува во предложниот закон. Независниот кандидат Блери Мрека ги собра потребните подписи за кандидатура за председател на државата. Ви информираме дека независниот кандидат професор доктор Блери Мрека сега и официјално е кандидат за председателските избори во Северна Македонија. Треба да се напомене дека за помалку од 15 часа Река го поддржа и лјадници граѓани кои со преку 11.000 потписи ја потврдија силната поддршка за негова кандидатура. Се вели во соопштението од изборниот штаб на Река, отаму от им се заблагодаруваат на Алијанса за албанците и на движењето на Беса за придонесот и поддршката дадена во процесот на собирање подписи. Ги проследивте вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата вести. Пријатно.